И он вика, yes, yes. Three or five time in a week. Вика, I mean male or female. Male, female, doesn't matter, doesn't matter. Вика, holy cow, oh cow, sheeps, camel sometimes. Вика, but isn't that her style? Horse style, doggy style, every style. Вика, oh dear, no dear, they run too fast, motherfucker. Океј. Добар, нели, а? Чекај, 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 чекај. Мора да ти кажам уште еден виц за некој маж што доаѓал дома камен пијан, 5 сат сабајле. Ја го знам, овој е страшен. У 5 сат сабајле, секој сабајле, и на жената и скурчило и дошло до тука, по нашки. И земал еден кондом, извадил овој како заспал и му го напикала во газот до пола. Го знаеш? И му го напикала до пола, угаси, си легнала. Сабајле стане, жената тропа, намерно кафе прави, се буди мужов, ја му вика, стана, злато, вика, ќе пиеме кафе. И овој, па да. И се фаќа за газот, гледа, нешто му штрчи, вади пола кондом. И го пика у џеб, доаѓа у дневна и жена му вика, злато, заглави синоќа со другарите? А овој, нема више другари, љубави. Кажа, Тамара ми го кажа. Овој? Да, ти си го кажал, го шитна, го шитна, брат. Треба авторски права да си идеш у Замара. Денеска се упознав со девојка. И? И ја галија, го иска, срце, те прашам, вика. Кој сум ти по ред? И девојче се намусло, спуштило глава, ој, еј, коњ, вика, сум глуп, леле. Се ти, затоа не требаше да те прашам, нели, се наљути, а? Доста ве бројам, па и Со кого искачаш ти, бе? Тоа тебе ти се случува. Одамна не. Игравме во театар, се утепавме од играње, мислевме дека сме најпопуларни. Да, меѓу себе. Меѓу себе. И мислевме дека сме најпопуларни на цел свет. Се дури дека не се појавивме на телевизија и видовме дека до тогаш никој не не знаел. Значи, телевизијата е дефинитивно нешто што ти дава, а посебно ако понудиш секс на телевизијата, како што ние ќе понудиме Да не правиш некој увод, да не треба да ги одводиме гости, бе. Сексот продава, ако има една тезга работи, продава, нема да купат, ако има друга тезга, двајца, толку би, како се продава, брат. До кај си спремен да се, до сега до пола? Чекај, маца, држамо да немој крста. Не, ајде сега ќе го поканам во емисија јавно, значи мораш да ме ветиш сега, стартувам со нова емисија која се вика, која ќе биде дел од Фаци. Да? Значи, како мој дел ќе има, Во кревет со Хелена ќе се вика. Да гледам со другарите? Не, не, значи не може да се другарите, значи треба да е сам. И значи, за да биде гостин, освен што, нели, ќе сака да збори на одредена тема, ќе треба и да биде облечен у пиџама? Пиџама, кошула, значи, маичка, боксерица, ти ќе лежиш во кревет? Јас во кревет, значи он ќе лежи до мене. Ти гледаш РТЛ многу, девојко! Ја, ја. Du bist eine große Schatz. Не. А, да, natürlich. Така да, они сега треба Имам песна Јабите. Јабите, не, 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 била ти. Супер. Значи, сакам да видите сега дека ќе ми дадеш емисија у боксерици, за да те видиме така како изгледаш, да видиме дали е фотошоп или не е фотошоп работа. Они у боксерици, идеме обавезно. Ау, мора тоа да го видам. И тоа имам само новите тетоважи. Новите тетоважи, топ. Нови. Петпирут ке имаш на еџ. И ја лета на плажа. Да, бе, да. И црвот што ќе трча по ливада за да му се уклопи у амбиентот. Гол трча по ливада, а пеперутката на тесто си му истетовирана. Ај, лете, злато, лете и ги мами другите пеперутки. Па ми сметува, ми сметува. И да излива. А слаткар што има истетовирано? Еклер. Гркљан. Гркљан. Точи, се имаш облечено до пола и, мислам, брате, пола Македонија жени, а пола па и мужи ти завидуваат. Жените ти се восхитуваат, мажите ти завидуваат на твоето тело. Спремен си да отидеш некогаш до крај и да се сликаш као еден идиот со пудлица што ја упатило, не знам дали се сеќава. Не, немам таква амбиција, не, ја Нема амбиција. Ја не, ја, кариера, те вика некоја за долен веш, така е. Одма. И горен веш. И горен веш. Замисли, за горен веш, а доле немаш ништо. Некоја фирма за кожа што продава. Би се поело, да, за такви садомазо со круг. Треба за кај тебе во емисија, како го куваме. Да, со маска, со маска на ролери. Ај, брат, ај се здрави. А има ли некој што ве нервира? И на кого би му фукнале бокс? Тоа ми е редовно прашање. Значи, три сезони редовно го драпам и го дробам. Хелена знам дека ќе каже, ама Да. ти дали ќе имаш затоа прво Тони да го стави. кохонес да кажеш, има ли некој што те нервира конкретно у твојата бранша? Брате, на кого што би му, ама не под прозор да му пљукнеш, него у уста би му пљукнал. Де, бе? Бин Ладен. Ај! А он вчера издаде албум, да. Ќе го искена. Остај бар да му се продаде. Ќе го искена. Беше бранша. Па тоа рап да прави. Дека Тони рап прави некој. Е, ово е запалење. Значи, Тони, ти си терорист. Е, ово е, ово е. Е, ово е. Ти од твоја бранша бараме, човек. Не, ау. Бин Ладен. Јала, јала, јала. Бин Ладен? Си му ја слушала на Бин Ладен, на јеке, јеке. Коко Џамбо. I like the twins. I like to move it, move it. Сериозно, има некој што те нервира, некој што... И се ќе измисли малезиски политичар. Добро, прашај ме мене, одма ќе ти одговорам. Кого би удрил ти? Александар Блажевски. Многу ме нервира, многу ми иде, како да ти кажам. И ред други, сакаш да ти, Боки 13. Ај, ме нервира ме, брат, што го гледам ме нервира. Не, брат, да. Уште некој сакаш да ти кажам. Зеро, брат, старо. Седи, не, не. Има ли некој тебе, Тонче, што те вади од кожа? Не, значи не мора да значи дека ќе си испотепаш со некој, дека ќе можеш бокс. Едноставно те нервира. Поради Икс причини. Види, као рапер. Не знам, ја као рапер, ама јас се изразувам преку песни. Не сум ја тако, песни. Не бе, не озбилно, не. Си се степал во животот некогаш, Петковски? Сум се степал као помал. Као помал? Да. Од кога се немаш степано, ти кажем? Цела се надува и се. Не знам, многу, многу одамна. Да? Избегнувам конфликти, немам. Така, да. Се шала, бе, Пер, се шала, се шала, се шала. Мислам, девојчето, на дадам сестра му. Избегнувам конфликти, така работи, гневот што ми е негативна енергија, исфрлам у теретана на вежбање, ако треба вреќа, фокусери, така избегнувам конфликти. Добро, кого замислуваш кај мала сум вреќата? Не замислувам никој. Значи, замислувам ликови што мене не ме сакаат и би сакале да ми направат нешто. Има ли така? Па, мора да има, ако нема ти кажам, ама не знаеш, ова е све. Е, сега не можам да кажам тој или тој, затоа што некад тој што го мразам може да ми биде пријател, разбираш? Како бе, Тони, бе? Никад не се знае. Како? Мене сите луѓе ми се учители. Разбираш, така ми е мојата филозофија. Од секој може да, од секој може да научиш нешто. Осветли ме како да не мрзам. Како да не мрзам? Ќе се покрстам заради тебе. Човек, колку има добрина. Греше, воче. Сака да тепам еден. Да му е, воче. Чедо му е. Тоа не е правилно. Идете у теретана, чедо му е. Воче, вчера ја направив нешто срамно сам дома. А ти греот не. Не беше. Нема, чедо му е. Тоа може, чедо му е. Додека не го удреш по масата, све е добро. Не го удреш по масата. Оче, скажи ворев. Елена, кај тебе постојат личности кои те вадат од кожа на оваа наша естрада? Па да, многу, многу, многу се такви. Дури не мора ни да ги именуваме, али Не, ја можам, да, ја можам да кажам, значи, многу, значи, прво ќе ги Не знам да пропагирам нашо. Она не на билдана ќе збори, ти ќе си. Надвор прашање, надвор прашање. Да, се мисле надвор, после емисија. После нас не тепа. А мене како мрза. Еве да видите кого сакам да. Сакам педери, да, сакам педери, сакам, сакам. Значи, како што кажа, сите тие фолеранти, значи, поготово од женскиот род. Значи, страшно ми се, значи, сега ќе чуеш, бе, жена со муда. Значи, две ќе одвојам кои стварно ме нервираат, значи, едната многу ја сакам вака приватно, тоа е Берта Додевска. Значи, приватно ми е многу окей како особа, ама аман више, да, аман више со бродовите, со емисија еднаш у 3 години, од кој ќе се изнашети, кој ќе дојде да покаже кај шетала. Мислам, тие се буквално емисии, видете ме кај шетав. Тоа исто која кога идам на одмор, да земам камера, да се снимам и да покажам како сум снимала. Значи, стварно, тоа за мене не е емисија. Значи, жената е стварно интелигентна, стварно убаво се изразува и така натака, но мислам дека тотално поинаку треба да почне да ги прави емисиите. Веќе, ако веќе почна така пред 10 години, можеше да смее нешто. Окей, ама добро. Да, да. Пак индивидуално. Архимандрито, Немојте да мразите. Не, не реков дека ја мразам.